Подготовките за престојните председателски избори во Република Македонија во Малешевијата се во полн ек. Така во Министерството за правда во Берово досега увид во избирачките списоци извршиле околу 260 лица. Во исто време заинтересираните граѓани од Малешевијата во подрачната единица на Министерството за правда во Берово со подписи можат да ја дадат и поддршката за еден од двајцата независни кандидати за председатели, Билјана Ванковска или Стојанче Ангелов. Инаку, во двете општини во Малешевијата, Берово и Пехчево, има вкупно околу 15.700 гласачи. Од нив околу 4.300 гласачи се во општината Пехчево. Во општината Берово има вкупно 15 гласачки места, од кои 7 се во градот Берово. Во општината Пехчево пак има вкупно 9 гласачки места, од кои 3 места се во Пехчево и 6 во останатите населби. Во рамките на подготовките и единицата на локална самоуправа Општина Берово деновиве ги објави местата во градот и населените места за поставување на промотивниот материјал билборди на партиите и независните кандидати за председателските избори.